Во тек е откупот на јаболка од годинашното производство во Преспанскиот крај. Овоштарите велат дека откупот оди добро, но не се задоволни од цената која се движи од 12 до 14 денари за килограм прва класа ајдарет и околу 15 денари за црвениот и златниот делишец. Според нив, оваа цена ги покрива само трошоците за производство. Од Здружението на овоштарите од Преспа велат дека годинава покрај домашните купци има зголемена побарувачка и од рускиот пазар. Руски компании веќе вршат откуп на јаболка во Македонија, тие се тука присутни и единствена забелешка од страна на овоштарите е цената која што би требало да биде неколку денари повисока, меѓутоа тука имаме една пречка, а тоа е да српското јаболко има предност и, да речам, приоритет, бидејќи имаат бесцаринска поврзаност со Руската федерација, а Македонија нема таа можност и во овој случај 2 до 3 денари српското јаболко оди продадено по повисока цена, а македонското пониска. Овоштарите велат дека температурните разлики и обилните врнежи во почетокот на септември придонеле смалување на рокот на траење на јаболката, што претставува дополнителен проблем за нив. Оваа година имаме голема разлика, значи ферментацијата кај јаболката е забрзана, температурните разлики кои што се случуваја во крајот на август и речиси цел септември месец, кој имаше големи осцилации и големи врнежи, ја забрза ферментацијата, а со тоа и траењето на јаболката, така да оваа година јаболката мислиме дека ќе бидат потрошени побрзо. Инаку, годинава ниските температури кои го зафатија Преспанскиот регион на крајот од април го преполовија годинашниот род на јаболка, во некои региони родот беше целосно измрзнат. Од пролетниот мраз беа зафатени околу 2700 хектари јаболкови насади, што допринесе годинава овоштарите во Преспа да соберат околу 50.000 тони јаболка.